Тим од средношколци од Средното општинско училиште Љупчо Санта посвоија прво место на АПЧИ в програмата на кампот кој што се одржа во општина Струга. Кочанските средношколци со изработката на дигитален фотосинтетски билборд добија награда во вредност од 2000 евра, а активностите од проектот ќе се реализираат во период од 3 месеци. Идејното решение на нашите ученици беше дигитален фотосинтетски билборд. Неминовно дадоа голем придонес за изготвување на прототипот, кој представија пред комисијата на АПШИ в програмата. Буткампот се одржа од 25 до 27 април и неминовна беше и освојувањето на првата награда од 2000 евра. Проектот треба да го реализираме во период од 3 месеци. Дигиталниот фотосинтетски билборд е како идено решение и зошто е за прочистување на загадениот воздух. Затоа што е енергетски ефикасен, се користат соларни панели, допринесува за прочистување на воздухот преку процесот на фотосинтеза и можност за извршување на дигитални реклами каде што општинските компании слободно можат да прикажуваат свој рекламен материјал. За тоа како работи дигиталниот фотосинтетски билборд, од изјавата на дел од тимот на учесници на надпреварот. Решението главно беше донесено од страна на нашиот тим, преку долготрајни дискусии и консултации со нашата менторка. Имавме значи и помош од кочански компании со кои можевме да го изработиме и нашиот прототип, кој се покажа за успешен и представува нели доказ дека можеме барем малку од малку да дишиме почист воздух во Кочан. Овој прототип, односно фотосинтетски билборд, работи на начин што имаме еден сад кој е исполнет со вода и во тој сад има алги. Според многу истражувања докажано дека алгите имаат значајна улога во прочистувањето на воздухот и исто така значи е вградено и соларен панел преку кој ќе се напојуваат рекламите кои ќе бидат прикажувани на нашиот билборд и светилка со цело преку ноќта да се врши процесот на фотосинтеза што е неопходно нели за почист воздух. Тимот средношколци се надпреваруваше во конкуренција со уште 10 тимови од средни училишта широм државава, а надпреварот се одржа на 26 и 27 април во Струга.